Јавниот трети мир во општина Велес во 2014 година бил стабилен, таква е оценката на полицијата во годишниот извештај кој го доставија до Советот на општина Велес. Статистички, во изминатата година во градот 246 пати бил нарушен јавниот трети мир, тоа е за 74 случаи помалку споредбено со 2013, кога се забележани 320 интервенции на полицијата. Најмногу 144 или 60% од нив се за физички напади, потоа следуваат карање и викање на висок тон, чување на животни без надзор, омаловажување на службени лица. Од полицијата вела дека ваквата ситуација е поради низата на превземени активности. Повеќе акцент е ставен на едукативниот дел отколку на репресивниот. За да се зголеми безбедноста на граѓаните и да се одржи јавниот трети мир, групите за интервенција во вечерните часови биле во близина на дискотеките и ноќните клубови во градот, додека во пазарните денови често патролирале на тоа подрачје. Според надлежните, најголем процент од нарушувањата на јавниот трети мир потпаѓаат на семејни расправи или нарушени меѓусоседски односи, само мал дел се во угостителските објекти или на јавнопрометните површини. Во 2014 година надлежните посебно внимание посветиле на безбедноста во училиштата, инспектори за малолетничка деликвенција и превенција редовно вршеле контроли, повеќе во средните училишта. Конечниот резултат е задоволителен, велат од полицијата. Бројот на инциденти во училиштата е намален споредбено со претходниот период. Нормализиране со обраќајот на автопатската делница Катланово Велес. Доцна синоќа беше расчистен одронот од земја и камења. И покрај ова, воведена е забрана за движење по левата коловозна лента во должина од половина километар. Од Автомотосојузот на Македонија велат дека тоа е превентивна мерка. Поради ова е поставена и соодветна сообраќајна и светлосна сигнализација. Вчера околу Пладне се активираше свлечиштето. Се наоѓа кај манастирот Свети Јован Ветерски. Огромните количини земја и карпи целосно го блокираа сообраќајот по автопатот. Според проценките, одронот имал големина од над 2500 метри кубни. Свлечиштето создаде километарски колони по автопатот, па возилата се пренасочуваа по стариот пат кон Велес, а дел преку Куманово и Свети Николе. Инаку свлечиштата на оваа делница годинава се честа појава. Обилните врнежи од дошт на неколку места предизвикаа одрони на земја и камења. Ова е втор поголем одрон во изминатите неколку години. Во 2010-та кај железничката станица Рајко Жензифов, одрон од камења затрупа камион, а по само неколку месеци на речиси истото место се случи уште еден одрон. Новата црква во Младинскиот парк треба да биде готова на есен. Можно е да се отвори во ноември. Велешките гимназијалци излегоа на протест. Велат не се дел од средношколскиот пленум и немаат идентични барања. Средношколската унија на училиштето не го прифаќа начинот на полагање матура, а бара и укинување на екстерното тестирање. Повеќе од 150 ученици го поддржаа протестот, излегоа во дворот на гимназијата со транспаренти на кои се испишани нивните барања. Сепак никој од учениците не сакаше јавно да говори. На прашањето зошто ја напуштиле наставата и што бараат, бегаа од камерата на канал 21. Малкумина беа оние кои се осмелија јавно да проговорат. Зошто излеговте од настава? Што барате? Што барате? Зошто излеговте? Зошто ја напуштивте наставата? Зошто излеговте од училиште? Какво училиште? Зошто излеговте од наставата? Не, не дам изјав. Ние имаме барања да се смени, да се врати стариот стариот начин на матура и да се укине екстерното. Тие се нашите две барања, без разлика што бараат средношколскиот пленум, тие се нашите две барања на нашата средношколска заедница. Од раководството на училиштето велат дека на учениците им било понудено протестот да го одржат по завршување на наставата. Сепак, дел од нив ги напуштиле часовите. Директорот Сашко Андреевски изјави дека во дворот биле половина од учениците, останатите следеле настава.
Инаку средношколскиот пленум веќе неколку денови организира протести во Скопје. Предходно ваков протест се одржа и во Велес. Се бараше укинување на математиката како задолжителен предмет во полагањето матура. Неодамна, Министерството за образование ја повлече ваквата одлука. Во втората половина од годинава ќе се отвори црквата Свети Кирил и Методи во Младинскиот парк. Од Повардарската епархија велат дека храмот, посветен на сесловенските браќа, нема да се отвори на денот на македонските светители 24 мај. Според владиката Агатангел, осветувањето најверојатно ќе се случи во ноември. Ќе бараме друг ден и тој ден ќе ни виде ден кога ќе се посетуваме на осветувањето и ќе славиме јубилеи. Така да секоја година ќе имаме еден ден повеќе за празнување, кој ќе биде јубилеен ден по повод осветувањето на Соборниот храм Свети Кирил и Методи во Велес. Во моментов е се уште во тек изработката на фреско живописот. Недостасуваат околу 300 квадратни метри. На него работи најмладата тајфа за дзидно сликарство Свети Лука. Составена е од 5 академски сликари. Инаку живописот има вкупна површина од 1400 метри квадратни. Тој го представува чествувањето на Бог, делата на светците и најголемите празници. Се надеваме дека до септември, октомври некаде би требало да биде, се не де Боже, што да не се случи. И може би оваа година во ноември тамо, ако стаснеме, ни требаат и полилеи, не ни се набавени уште полилеите, многу средства се тоа, не знам. Треба да обезбедам средства за тоа и така ќе видим. По 60.000 евра коштат полилеите само. Новиот храм на Повардарската епархија има вкупна површина од околу 500 метри квадратни. Изграден е во византиски стил, еднобродна со кршен камен и камбанарија надвор од објектот. Црквата Свети Кирил и Методи почна да се гради пред 8 години. Дело е на архитектот Тодор Паскали, а објектот се градеше по пример на Црквата Света Богородица во Струшко Калишта. Општина Велес ги подготви проектите кои ќе се финансираат преку владината програма за рурален развој. Наместо предвидените 3, локалната самоуправа ќе аплицира со 6. Градоначалникот Славчо Чадиев не открива за кои населени места се предвидуваат градежни работи. Вели дека по одобрување на средствата ќе се обелоденат и проектите за рурален развој. Локалната самоуправа на Велес како урбана општина може да добие најмногу 140.000 евра. Па ќе ги оставиме сега да видат да не испане у јавноста, па да не го добиеме тој, да добиеме тој, па населените места да кажат форсирате некој друг. Значи, у секој случај, ние, наместо со 3, ние ќе аплицираме со 6 проекти. Со 6 проекти, бидејќи имаме готови проекти, така да мислиме дека ќе ги затвориме полекано, сигурно, ќе ни остане може би уште едно населено место зимната година да го работиме. Оваа година програмата за рурален развој е поделена во два дела. Во првиот се предвидени пари за изградба и реконструкција на локални патишта. Овој оглас е веќе објавен и нуди буџет од 7,5 милиони евра. Со парите е предвидено да се рехабилитираат 46 локални делници во 38 општини. Од општина Велес велат дека е подготвена техничка документација и за оваа програма. Инаку минатата година преку програмата за рурален развој во Велес се реализираа 3 проекти. Се реконструираа улици во селото Иванковци, се изгради пречистителна станица во Раштани, а се работеше и на пешачката патека околу Младост. За реализација на овие инфраструктурни и комунални проекти се инвестираа над 200.000 евра. Учениците од велешките училишта и градинките денеска ја покажаа својата креативност во изработка на великденски јајца. На часовите по ликовна култура, дели дома, фарбаа бојеја, ги украсуваа со конци, копчиња, светки. Тоа што го изработија, денеска по символични цени го продаваа на сајмот кој се одржа во основното училиште Блаже Конески. Учениците велат дека се задоволни, имало интерес кај купувачите. Мислам дека има доста купувачи и задоволни сте бидејќи креативни сте и правиле повеќе. Не можам да му одолеам. Па и дома и на часовите има повеќе се организираат. Вчера ги изработивме и сега ги продавам. Заинтересирани се купувачите? Заинтересирани се многу.
темперни бојци, копчиња, светки, се како треба. Хартија, буница, гонци. Се, од погача, јајца украсени, со сајчиња, се. Како ги подозувате, дали дома или на некој час? Имавме на школа, се собравме, сите се интересирани ученици и работевме. На денешната манифестација, освен великденски јајца, се продаваа и специјалитети. Организацијата на жени и активот на пензионерки подготвија јадења по стари велешки рецепти. Ние донесовме сукани работи, зелници, колпидиња, диплени кори, таму мечкини нозе. Ние бабите дома си ги спремаме и тука ги носиме. Освен изложбен, манифестацијата Великденско јајце секоја година има и хуманитарен карактер. Средствата кои ќе се соберат од продажба на производите, но и од донациите во поставените касички, ќе им бидат предадени на оние кои им се најпотребни. Хуманитарен карактер има, знаете, има касички, пари да ги се наменат нели хуманитарни цели, тоа е традиција, и тоа е добра ситуација во овој момент што се прави на овој начин. Побудува голем интерес, секој сака да донира, секој сака да го има најубавото јајце. Поради лошите временски услови, манифестацијата се одржа во училиштето, а не во Младинскиот парк, каде досега традиционално се вршеше продажбата на празничните експонати.